Значи, графичките вести беа изработени во рамки на проектот «Менување на наративите кон ромите во здравството», проект кој што Тимот на Видивака го работи веќе трета година поред. Секоја година се обидуваме да промениме во однос на начинот на кој што ги презентираме проблемите, инаку станува збор за приказни кои што генерално третираат проблеми и предизвици кои што ги имаат ромите во однос на нивниот пристап до здравствени услуги. Првата година главно работевме на видео стории, исто и втората година го сменивме малце концептот, но третата година се одлучивме за нешто поразлично, а тоа се графичките вести. Графичките вести се всушност комбинација на вистинска приказна, во комбинација со илустрација и со анимиран дел. Сметаме дека овој начин на комуникација, овој начин на презентирање на ваков вид на стори е навистина успешен со оглед на позитивните реакции кои што ги добивме. Видивака е креиран како медиум за дигиталната генерација и генерално постои на социјалните медиуми. Исто и така во таа насока графичките вести генерално беа прилагодени да се објават на веб страницата на Видивака, на социјалните медиуми генерално Facebook, Twitter и Instagram. Конкретно за Instagram, на пример, имавме две верзии на истите приказни, на истите графички вести. На трите графички вести кои што беа објавени во рамки на овој проект, работеше Тимот Седуммина. Генерално, центарот на Тимот се новинарот, истражувач на приказната, двајцата илустратори или дизајнери на самиот изглед и аниматорот. Ние резултатите ги мериме во бројки, нормално во однос на гледаност на самите наши продукти и во однос на реакцијата на публиката. Овдека има голема гледаност, околу 10.000 прегледи, што за ваков тип на приказни е навистина многу. Со оглед на тоа дека стануваше збор за нов медиумски производ, реакциите беа многу позитивни. Многумина ни пишуваа пораки на социјалните медиуми за следни приказни кои што би можеле да ги објавиме на ваков или сличен начин. Графичките вести се одличен начин на медиумско презентирање на приказни кои што се тешки за обработка на традиционален начин. Значи, станува збор за протагонисти кои што некогаш имаат проблем да се снимаат на камера, некогаш имаат проблем да се појават јавно со име и презиме, значи да се објави јавно нивниот идентитет. И сметам дека графичките вести се всушност еден начин да се прикрие нивниот идентитет и да се раскаже некоја чувствителна приказна на малку поинаков начин. Лично сметам дека во изработката на овие три графички приказни немавме некои посериозни негативни искуства. Секако дека беше предизвик со оглед на тоа што кажав дека станува збор за нов медиумски производ, беше предизвик како да се стартува. Значи, како да се направи тимот на новинари, аниматори и дизајнери, илустратори да функционираат како единствена целина. Значи, тоа е главниот предизвик и доколку секој од нив функционира поединечно, а не како целина, тогаш би имале проблем. Но во овој случај, реално, немавме некој посериозен проблем и тимот функционираше совршено. Тимот на Видивака веќе работи на две приказни, кои што би биле изработени на сличен начин, во кој што покрај, значи, илустрациите и вистинската приказна комбинација со анимација, планираме да внесеме и звук. Конкретно станува збор за приказна поврзани со проблемот со миграција и барање на азил. И сметам дека оваа приказна ќе се појави во кон крајот на оваа година или почетокот на другата година. Секако имаме планови да продолжиме со графичките вести како начин на медиумско презентирање на посериозни приказни и во иднина.